Поштовани гледачи, добар ден. По кратката летна пауза, повторно се враќаме со редовните изданија на земеделската емисија Бразди. Повторно сме на терен помеѓу земеделците, ги бележиме сите актуелни теми и актуелни состојби. За денешната емисија издвојуваме две важни теми, две главни теми на кои што посветуваме најмногу внимание, а тоа е почетокот на откупот на грозјето, откупните цени и очекувањата на лозарите, но од друга страна и временските неприлики со кои што се соочија годинава лозарите, со премногу дожд, со премногу пукање на зрната, премногу скапување и проблемите кои што ги имаат при откупот да почнат често да се враќаат цели тракторски приколици, да не сакат воопшто да им ги земат винарските визби, да не го земат ова грозје, на тој начин уште поголеми се загубите и ќе немаат и за субвенции, ќе ги немаат и оние дополнителни ветени 2 денари и ќе биде голем проблем годинава со откупот на грозјето. После изгледа како трнала работава, тиквешкиот вински гроздобер, прославата ќе на некој начин годинава ќе треба да се преименува во ракијада, бидејќи тиквешијата според сите најави годинава ќе мириса на ракија, ќе се пече ракија на големо, да не се фрли и она грозје кое што е со послаб квалитет, тоа за ракија секако ќе го бива, ќе се испече добра ракија, така да годинава ќе се снаоѓаат лозарите како знаат и умеат нешто од нешто да извадат, да не бидат во тотален зијан. Според сите пресметки што ги има Националната федерација на фармери и овие откупни цени, иако се најуваат како историско зголемување, сепак се на некој ниво од пред неколку години и воопшто не отсликуваат реалноста на оние трошоци што ги имаат лозарите. Според сите пресметки, според нив, реалните производни трошоци на еден лозар, кој што има дури и собствена механизација, пресметано излегува дека е над 17,5 денари и скоро 18 денари за вранецот, што не ја отсликува реалната состојба со оние цени кои што сега се нудат од винариите и како ќе биде откупот, како ќе тече во вакви услови, доправа ќе следиме, доправа ќе информираме. Ова се само укажување за почетокот на една година која што од сите страни се сардисани лозарите и со високите давачки кои ги има, со нереално ниските откупни цени, а и со погодени со климатските непогоди, климатските промени кои што го покажа годинава градото лице, на 3-4 наврати во тиквешијата градот направи вистински пустош, има многу големи оштетувања и сега дополнително овој дожд во ова обилна количина на дожд кога воопшто не е потребна, направи дополнително проблеми кај оние што дури не беа зафатени, ќе биде проблематична годината за лозарството годинава. Од друга страна ќе зборуваме за секторот свињарство, тоа е сектор кој што ни бележи постојан развој изминативе години, сектор кој што е дојден до ниво да си произведуваме доволно собствено количество за цела онаа потреба која што има Македонија за свежо месо, да е сериозно погоден од ширењето и појавата на африканската свинска чума. Се преземаат конкретни мерки, но потребни се уште нови чекори, по проширување на мерките, голема е стравот и неизвестноста кај производителите, особено кај оние средните и помалите производители кои што зависат најмногу од мерките кои што ги носи државата, бидејќи болеста кај што ќе се појави понатаму више нема спас. Таа е економски многу штетна болест, можеби не е опасна за човекот, но последиците економски се многу значајни, бидејќи ќе настрадаат цели фарми, враќањето повторно во бизнис е многу тешко и остануваме како држава без месо, ќе бидеме и увозно зависни, а ќе јадеме и поскапо месо. Затоа сите мерки кои што треба да се носат и се носат, треба да се гледаат од економски аспект, од аспект на заштита на џебот на граѓаните, да имаат достапност до ефтино свинско месо, само ако си го спасиме свињарството. Имаме уште доста интересни содржини тука, се и стручните теми, бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се Агровестите. Од 1 септември започнува ловната сезона на дивите свиња. На сите ловишта на територијата на државата, освен во ловиштата во Македонска Каменица, Виница, Кочани и Делчево. Ова решение е донесено како една од мерките во борбата против болест африканска свинска чума. Дополнително предложено е и итно формирање на координативно тело како една од мерките за мониторинг и спречување на оваа болест. Континуирано се следи состојбата со африканската свинска чума и во координација со институциите навремено се преземаат мерки, уверуваат од Министерството за земеделство. Во меѓувреме, земеделците од голем број на региони јавуваат за огромни штети по насадите со пченка, оставајќи ги без планираната храна за стоката, токму од стада на диви свиња, за кои сведочат дека ги има годинава во огромен број. Овоштарите од Преспа, но и овоштарите од Охрид и Битола одржаа мирен протест и блокада на регионалниот пат Битола-Ресен-Охрид, со кој испратија порака дека бараат да започне исплатата на средствата за обештетување од временски непогоди.
Станува збор за околу 4,5 милиони евра, кои треба да ги добијат околу 4000 овоштари, најголемиот дел од нив од Ресенско, но и овоштари од Битола и Охрид, за надомест за предизвикана штета од невреме од град и мраз од 2016, 2017 и 2018 година. За време на протестот, овоштарите излегоа и со 11 барања до владата, со цел да се надминат проблемите со кои се соочуваат во време на зголемени трошоци. Побараа повисока цена на индустриското јаболко, на време на исплата на картичките за зелена нафта, а за до година субвенционирањето предлагаат да биде по литар нафта заради различната цена на нафтата, односно овоштарите реално да ги добијат договорените 100 литри нафта по хектар. Исплата на заостанати субвенции за 2020 и 2021 и зголемување за 50% на субвенциите за 2023. Овоштарите од Пијанец излегоа на нов протест. Со блокадата на магистралниот пат А3, производителите на модра слива од Пијанец продолжија со изразување на незадоволството од слабиот пласман и ниските откупни цени на најзастапената овоштарска култура во Делчевско. Според производителите, голема штета е од 25 денари, колку што била откупната цена на сливата пред 5-6 години, сега да не може да се продаде за 8 до 10 денари. За производителите на модра слива, преку интервентниот фонд од Министерството за земјоделство, ќе се обезбеди парична помош од 2 денари за килограм. Ова одлука се очекува наредната недела да биде разгледана како точка, а се очекува производителите на слива од Делчевско парите да ги добијат до нова година. Под мотото протест за преживување, пред Министерството за земјоделство се собраа вработените од АД Водостопанство Македонија, која е во државна собственост. Вработените во водостопанство укажуваат дека немаат земено три плати и дека немаат здравствено осигурување. Неодамна на водостопанство Брегалница од Кочани му беше исклучена и струјата, иако таму ова водостопанство има речиси целосна наплата на водниот надомест и не знаат како тоа централата не се грижи за подмирување на сметките кога тие имаат одлична наплата. Главната тема за денешната емисија е посветена на главно на лозарството. Почнува периодот на откупот, какви се откупните цени, каква е состојбата, како се погодени од климатските промени. Ќе поразговараме со првиот човек, со председателката на Националната федерација на фармери Васка Мојсовска, која и самата е лозар по фамилија, се лозаропроизводители и точно ги знаат и ги живеат проблемите. Дополнително, како федерација, секоја година, па и оваа година, прават стручна анализа на тоа колко е реалната производна цена, за да се знае каква е откупната цена и дали соодветствува со реалноста на лозарите. Она што треба да го добијат за сметка на инвестициите што ги дале. Лозарството како сектор е еден од позначајните во нашето земјоделство со се вкупниот импакт и преку ангажираност на луѓе и преку инвестиции што самите луѓе ги инвестирале. Каква е состојбата годинава? Имаме година која што е неспецифична, лоша за до некој начин за целата Тиквишија, за целиот регион. Еве еден мал пресек пред да почнеме за другите теми да отвараме од аспект на лозарството, што се случи годинава за лозарите. Така, како што кажавте, лозарството е значен сектор кај нас во Македонија. Тоа е втор од земјоделско-прехрамбениот сектор производ кој што придонесува со 11% од бруто домашниот производ во државата. На годишно ниво во просек според Државниот завод за статистика, негде 100 милиони литри вино се извезувало од 2014 до 2021 година наваму, а тоа е негде профит околу 50 милиони евра. И иако нели имаме профит од тој сектор, за жал се уште долги години откупувачите или оние монополски откупни центри, винарниците не најдоа нели на разбирање на лозарите и да имаат еден партнерски договор во кој што партнерски однос во кој што нели профитот од тој колач ќе се подели и со лозарите за да можат и лозарите да напредуваат и секако и винарските визби со квалитетни вина кои што ќе се пласираат нели на пазарите во светот. За жал ова година и времето не ни беше наклонето на нас лозарите, освен нели долгогодишната борба со откупните цени кои што
некаде две децении се движе во тие рамки во кои што сите ги знаеме, нели, во ниски откупни цени, кои што се пониски од производните. Но оваа година дополнителен проблем во тиквишијата ни направи и климатските промени. Секоја година сме имале по некој дел во тиквишијата, но оваа година можам да кажам дека нема место каде што не беше затекнато од климатските промени. Особено во нашиот неготинскиот дел, веќе е четврти пат заварна град и таму каде што немаше, ке што се надеавме доскоро дека ќе бериме грозје, фати град, плюс дождовите кои што падна во август месец, ние како земјоделци имавме една анализа од кој што од 30 дена, 31 ден август месец, 15 дена имаше каде што врнеше во текот на... Што е погубно за грозјата. Во овој период, кога е достигната технолошката зрелост на грозјето, било да е трпезно или винско, дош ни најмалку не ни е потребен, но ете за жал се случи и така што ситуацијата во некои делови на општина Неготино е алармантна. Жално ми е што ќе го кажам ова, но луѓето работат со загуба затоа што од дождовите почна да се капе грозјето. Тие со сите сили цела година инвестираа, иако се високи репроматериалите беа, нели, заштитните средства, но се обидуваа да го спасат, нели, родот. Со надеж дека ќе се вратат парите, но за жал и сега кога почнаа неколку сорти да се бере, ние гледаме колку имаме штети претрпено и колку на количина се е намален родот. И тоа не на пола, туку негде три четвртини е родот намален во лозовите насади. Тоа ќе нема пари да изводи аргатите да ги плати, како е дојдено? За жал така е. Работниците секоја година, нели, си ги покачуваат дневниците, што е и нормално, бидејќи се покачуваат сите основни средства за живот на населението, нормално и тоа да се покачи, но кога на лозарот ќе си ја направи математиката и кога ќе треба да ги исплати, нели, луѓето кои што ги изнајмува за берба на грозје, гледа дека нема ЕСП и за жал многу од лозарите и ќе го остават родот на нивите затоа што не им се исплаќа да го берат. И тој малку род кој што го имаат ќе го остават затоа што поради квалитетот, затоа што се скапа од обилните дождови и од градот кој што беше во изминатиот период, не можат, не сака да го земат винарските визби и по тие цени кои што ги нудат, иако се ниски, и тие немаат нити амбалаж каде да го складират грозјето, а тоа е дополнителен трошок за самиот лозар, бидејќи ако го собере за дома да го преработи, треба да набави, нели, амбалаж каде ќе го собере, треба дрва да купи, треба, нели, казан. Знаеме сите дека колку се можностите на еден лозар, имајќи предвид ситуацијата долги години кое што се случува уназад со лозарството. Овој систем на заштита ќе би требало да претрпе некакви измени. Видовме, еве, трета година поред се инвестираат милионски суми во авионското засејување, кога цел регион овој не успеал да се спаси, нешто мора да се менува. Значи, првите години кога почнаа тие авионските засејувања, имаше ефект и, како да кажеме, многу, нели, род... многу род се спаси тогаш. Но не знам ова година што се случи. Значи, не велам дека нема заштита. Ние го гледаме авионот, нели, како врти. Еве, пред два дена кај нас во Неготино исто имаше темни облаци, го гледавме како, но одма вечерта потоа фати град. Значи, дали не сакам, нели, нешто да зборам и да преудицирам, но треба да се преиспитат ефектите од тоа како и што, нели, вложуваме за да го заштитиме.
заштитиме производството. И жално е што ова година нема регион, нема сектор во земјоделството кој што не е погоден од град. Значи сите региони се погодени. Ја сега зборам за Теквешијата затоа што се наоѓаме исто и Ресенскиот, Беровскиот, значи Радовишкиот, Прилепскиот, видовме со тутуно што се случи каде што фати нели невремето таму баш сега во екот кога најдобрата класа треба да ја берат нели тутунарите. Значи нема и затоа треба сериозно да се во следната година да се преиспитаме како и што. Климатските промени се реалност. Ние како федерација долги години тоа го апелираме дека ние секоја година претрпуваме штети, но оваа година се полошо и полошо. И се полошо и полошо и заради тоа земјоделците се немоќни да инвестираат сами во заштита од тие затоа што зошто се немоќни, затоа што долги години нивниот род се откупува за многу пониски цени, откупни цени од производните. И ние како земјоделци од сите сектори кои што се наоѓаме низ цела Македонија, се надеавме дека оваа година ќе имаме барем за нашите производи малце повисоки откупни цени, бидејќи репроматериалите се качи и струјата се качи. Значи, сите откупувачи се жалат дека нивниот трошок за преработка е нели зголемен, бидејќи струјата е покачена. Тоа е се во ред и струјата е покачена и за земјоделците, и за откупувачите. Репроматериалите, ѓубривата и заштитните средства и нафтата се покачени и за земјоделците. И затоа... Секој година правите пресметка. Колкава е реалната производна цена? Години на назад. Правевте годинава, што покажувате, нели? Ние секоја година од сите сектори правиме своја нели производна цена, така што ги контактираме нашите членови од секој сектор и според нивните нели кажувања и инвестиции ние правиме една просечна производна цена. Оваа година направивме производна цена на сортите Смедеревка и Вранец, каде што преку Федерација беа исконтактирани преку 100 лозари од цела Македонија, не само од Тиквешкиот крај. Беа исконтактирани земјоделски аптеки, кои што се занимаваат со продажба на репроматериали, дали се ѓубрива или нели заштитни средства и врз база на тие податоци нашиот аналитички сектор во Федерација направи производна цена од 17,67 дени за сортата Вранец на шпалир за 1 хектар саден на шпалир, обработуван со собствен трактор на лозарот и принос од 12.000 кила кое што го ставивме како еден принос кој што е нормален во нормална година, мада оваа година нема да биде тој принос затоа што поради претходно што спомнав од климатските промени имаме огромни штети, но ете ние во нормална година го ставивме тој принос и ни излезе 17,67 дени и затоа како организација долго лобиравме за да се покачат откупните цени на најзастапените сорти во Македонија, тоа се Смедеревка и Вранец, кое што е најмногу распространети помеѓу лозарите. И како организација, сите членови кои што ги изконтактиравме лозари, сите дадоа потврда дека тие сакат реално да си ги добијат цените кои што ги заслужуваат од винарските визби, дека не сакат да бидат на терет на државата и да добиваат 2 или 3 денари од дополнителни... Си има субвенции, основни, да. И тие што така, треба и... од државата. Другото треба да бие партнерски однос со винарите. Сите лозари кои што беа анкетирани кажа дека сакат реално да им се плати грозјето, а тоа е 19 денари за Смедеревка и 21 денар за сортата Вранец оваа година. И затоа стоевме на тие ставови. Државата одлучи дека ќе дава 2 денари, ние не можеме да се противиме на тоа. Значи, таа одлука секако дека ја поздравуваме затоа што е во интерес на лозарството, и но сметаме дека винарските визби ќе го искористат тоа и сега ќе го искористат и членот 17Б од Законот за вино, во кое што јасно стои од 2013 година наваму дека
винарските визби може да ја намалат цената за 8% на винското грозје во случај ако грозјето го платат за рок од 7 дена. Ние како организација... Тоа во пари ќе значи? Тоа во пари ќе значи многу. Не можам да пресметам тоа што сега во момента. На 15 денари сигурно еден денар по-ефтино ќе го платят. Да, за кило, да. Јас мислев да не ме прашувате главкуп. За 15 денари, тоа денари и 20. 8% значи денари 20, дека може на 15 денари да се намали, од 15 денари да се намали цената, за да му плате веднаш на Лозар. Ги моја подјадат субвенцијата од 2 денари. И затоа ние како организација од 2013 лобираме да се тргне тој член во законот и се надеваме, бидејќи сега е повторно законот за вино е на разгледување, дека ќе успееме оваа година тоа да го тргнеме како дискриминирачка мерка, да која нормална, против уставна. Нешто што треба да биде исплата како нормална после во откупот. Така, ова е така. Сега како награда во милионски суми за винари. Ние како членови на подсекторската, јас и мојот колега од Богданци и колешката, цврсто лобираме за тоа да се тргне и сметаме дека треба да биде тоа нормално и исплатата на грозјето треба да биде веднаш, како што е во сите, во секаде, значи лозарите не взимаат репроматеријали на почек. Всушност и сите земјоделци, треба за сите земјоделци да биде така. Без разлика дали се лозари, овоштари, то, дали се оризари. Генералниот закон за земјоделство. Да, да се има едно нели општо законско решение во кое што видовме колку ни е значајна храната во последниве години. Значи криза врз криза, криза врз криза се зборува дека храната е најбитна и ние за мораме тоа да го направиме. Мораме да го заштитиме нашето производство со такви некои работи. Значи јас знам дека сите има трошкови и од купувачите и земјоделците, но гледајќи ги профитите кои се остваруваат, а тоа се на база на статистички податоци добиени од Државниот завод за статистика, затоа сметаме дека општо човечки е и да се во една држава сите да се среќни и задоволни, затоа што ако едниот пропадне, пропаѓаат и другите. Знаеме дека година за година се намалуваат луѓето кои што аплицираат за субвенција, тоа значи дека и се откажуваат од земјоделството, било да е во кој сектор тоа, и ние не сакаме тоа да ни се случи, не сакаме да станеме комплетно зависни од увоз на храна, сакаме да произведуваме ние храна, нашите земјоделци се спремни за тоа, само им треба мотив и задоволство. На крајот, ако е задоволен лозарот и ќе инвестира во лозјето и ќе му однесе квалитет на винарот, тој ќе произведе и квалитетни вина и тој ќе профитира уште повеќе. Да. Што ќе се случува на откупот? Веќе почна со откуп, веќе првите сигнали се дека доста од тракторите се враќаат. Тука не само што нема да се добие таа ветена историска покачување што сакаат да се пофалат нели властите, нема да ги добие ни двата денари, ништо нема да добие, па ќе се прави ракија, па тоа ќе биде дополнително трошот. Значи проблемите тек почнуваат, првите сорти почна откупот на првите високосортни сорти на грозје. И за жал имам, како што напоменав, поради климатските промени и обилните дождови, многу има загуби и поради тоа дел од тракторите, дел од луѓето кои што склучиле договори со дел од винарските визби за не се испочитувани тие договори токму од таа причина, затоа што не им го бендисуваат грозјето, им го враќаат назад. И не знам како ќе биде ситуацијата понатаму. Сега треба да почне стартот на бербата на Вранецот. Јас сум среќна ако Кавадарци и Кавадаречката општина имаат квалитетно грозје и се радувам за нашите лозари таму, но за жал во неготино тоа не е слика. Тоа е колку и да сакаме да нели да закриваме, значи нема, тоа е реалноста и мораме да изнајдеме начин да сите страни да бидат задоволни, бидејќи и 2 денари, 5 денари да даде државата, кога нема количини, джабе. Нема како да ги даде? Така, тие се услов на предадено грози?
луѓе, некои сега кога ќе ме слуша ќе рече дали беа осигурани лозовите насади затоа што ги претрпеа. Дел од лозовите насади се осигурани, но се осигурани само за од град. Осигурителните компании не осигуруваат за од болести, особено за од врнежи. И тука има заштитни мерки кои што се премногу скапи тие мерки за самите лозари да ги инвестираат. Ние сме имале прилика да видиме во развиените земји како се заштитени со заштитни мрежи лозовите насади, како се заштитени со заштитни фолии. Тоа се огромни инвестиции со вакви откупни цени, лозарите тоа не можат да го инвестираат и затоа ќе бараат некој друг начин и алтернатива. Ако веќе не можат в долги години да екзистираат од лозарство, тие за жал и ќе размислуваат и да се обратат, да се преокренат и на друга работа, не мора да е сектор земјоделство, може да е и странство. Во сектор земјоделство гледаме и во другите сектори. Еве, вие како национална федерација имате членови во сите сектори, да. Што кажуваат? И оризот има проблеми, и овоштарите, кенив. Иста е ситуацијата секаде. Еве, со оризарите зборувавме пред некој ден и таму производните цени им се драстично зголемени, водарината покачена, значи заштита на оризот е покачена премногу. И откупните цени се најавуваат дека ќе бидат исти како од минатите години и затоа и оризарите го кажуваат нели својот став. Таква е ситуацијата и со овоштарите. Овоштарите направија производна цена на јаболкото оваа година им излезе некаде околу 18 денари производна цена, а има најави дека ќе се откупувам со многу пониска цена јаболкото. Ќе има и доста индустријско, ради што има и индустријско исто и таму фати град и така што не знам како ќе биде ситуацијата. Жално ми е што го зборам ова, но на вистина ситуацијата е таква. Сточарите и тие се погодени од климатските промени затоа што енормните температури штетно влијаат на животните, а секако и не можат и храна да произведат за да ги прехранат, плюс тоа им се покачија цените на храната за да ги прехранат животните и климатските промени влијат лошо и на пчеларството, и на пчеларите, и тие има доста загуби од изминативе години. Така што нема сектор кој што не е застегнат, не е погоден од климатските промени. Ние како држава мора мерки за адаптација. Најитно треба да направиме една стратегија за заштита на климатските за заштита на земјоделското производство од климатските промени и да се водиме по таа стратегија да ја реализираме со конкретни мерки и нели да детектираме кои сектори ни се најпогодени, кои сектори ни носат најголем прелив во државата, како ќе ги заштитиме тие сектори, како ќе ги мотивираме луѓето да произведуваат од тој сектор затоа што ни носе буџет во државата, како ќе им најдеме пласман на тие производи, бидејќи не е само дали ќе пропаднат земјоделците од земјоделското производство, еден со еден сите сме поврзани. Еве ќе дадам еден лаички пример како тиквешијата беше една од најбогатите нели котлини во Македонија во кое што не се иселуваа луѓе. Значи ние еве особено моето село Тимјаник немаше човек да рече дека сака да оде во странство да живее затоа што тука профитираше од лозарство, сите си екзистира од лозарство. Со 5 хектари луѓето во минатото ем живеа, ем правеа куќи, ем школуваа деца. Сега со 5 хектари за жал еден лозар не може да обстане и не може ниту дрва да си набави, ниту па да школува дете. И сето тоа влијае да потикнеме миграција, не само од село во град, туку и од село во друга држава. Што е жално нели за руралните средини, затоа што тие ни се единствен ресурс во државата кој што ги имаме. Минути предвидени за блокот стручни совети, а во нив акцент ставаме на калциумот во прихраната, кој што е многу значаен за да немате пукање на плодовите од сите аспекти во сите и во градинарството, и во овоштарството, но и во лозарството.
Производството на свинско месо годинава е загрозено од појавата на африканска свинска чума. Болеста и се прошири заради негрижа од луѓето, веќе се преземаат конкретни мерки, се слуша и гласот на сточарите за тоа кои мерки се важни за да се заштити овој сектор. Мораме да ја гледаме болеста од економски аспект. Ова е многу значајно за севкупната економија во државата. Ова е битка за да се спаси граѓаните да имаат ефтино месо, ова е битка за да не се продлабочи сиромаштијата. Само така ако се гледа, така ако се носат мерките, ќе се знае дека многу е важно да се вклучи државата во посериозна активност сега во периодот кој што следи за битката со дивите свиња и во поконкретни мерки за носење за заштита и превенција онаму каде што се појавила да нема дополнително ширење. По појавата на африканската свинска чума некаде околу нова година се смирија работите и некако властите како да се легнаа на брашното дека се е готово и нема опасност, но овој последниот случај што сега се случи на во Летово покажа ја покажа грдото лице го покажа на африканската свинска чума. Само еден случај видовме со мала негрижа човечка колку бргу се расшири. Каква е состојбата, какви се информации? Да, Игор, моментално се соочуваме со една од најопасните болести на сите времиња. Болест која е високо контагиозна, која брзо се расширува, значи подмолна болест, веќе имаме 6 или 7 случаи. Болест за која нема лек, нема вакцина. Нема лек, нема вакцина, значи постои само превенција, почнувајќи од биосигурносните мерки. Би апелирал до народот да има една повисока свест, значи се од наша страна по препорака на двете здруженија се формираше владино координативно тело во кој има представници од двете здруженија. Веќе се донесоа одредени мерки како депопулација околу средните и големите фарми во радиус од 3 и 10 км, што е мерка за поздравување. Би апелирал до граѓаните, значи ако ги видат посебно трговците што разнесуваат прасиња, обавезно да пријават кај локалниот ветеринарен инспектор или до полицијата, каде да се превземат соодветни мерки, бидејќи моментално е во прашање цела гранка која е во вредност околу 200 милиони евра и што се поставува прашањето народот дали треба и понатака да конзумира свежо свинско месо. Ние сме единствена држава во Европа, ако не и во светот, што граѓаните конзумираат свежо, здраво македонско домашно месо. Значи, мислам дека треба сите да ја сватиме сериозно работата и да ги засукаме ракавите. Би апелирал до фармите, значи да ги зголемат до максимум биосигурностните мерки од дезбариери, оградувања, комарници, јами и така понатака. Забрана за влез да има. Значи од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство се работи под полна пареа, веќе донесени се низа сет мерки што се на место и ги поздравуваме. Испомнат двете здруженија, во едното се опфатени големите свињарски фарми, во другото се средните. Ако се направи груба распределба, големите негде покриваат 60% и со овие мерки сега што се донесоа, главно беше фокусот тие да бидат на некој начин заштитени, да го имаме производството, но и другиот дел не е за занемарување. Да, они се околу 5-6 големи фарми, доека нашето здружение број околу 55 фарми. Моментално не треба да гледаме на кого е помалце, на кого е повеќе во корелација со Агенцијата за храна и ветеринарство, понатака ќе бидат издадени истите мерки за средните фарми, значи за депопулација околу средните фарми. Јас пак би апелирал до граѓаните да веруваат во тоа што произлегува во јавност од страната на Агенцијата за храна и ветеринарство, дека оваа болест не е обична болест, дека се соочуваме стварно со една тешка болест, што се пренесува дали преку допир, преку храна, преку нус производи од свинско месо, дали биле преработки, дали било свежо месо. И ако мора да нагласиме дека за човекот воопшто не е опасна болест. Не е зоноза, значи пред се не е зоноза, човекот не може да заболи од тоа. Исто така би напоменал да бидат засилени мерките и контролите на граничните премини, посебно преку Србија и Бугарија, бидејќи болеста е присутна во целото наше соседство. Колку е важна битката со дивите свиња? Се покажа, еве, факт е дека ја има во дивата популација, на голема е проширена, на секаде околу границата, и во кај Бугарија, и кај Македонија, и кај Србија, но
некако еден период затаија тие мерки за борба со намалување на бројот на дивечот, кој што веќе го има во големи размери, и ова што сега што ни се случува е делумно причина и тоа. Колку е важно да сватиме дека тој одстрел може да значи дека ќе јадеме ефтино наше месо. Не е само дека ќе јадеме месо, ќе се донесе од некаде увозно, вака ќе знаеме и што јадеме и ќе ни биде поефтино. Иницијативно, уште на првиот координативен состанок кога се формиравме, баравме и двете здруженија да биде започнат одстрел на 1 септември околу дивите свиња, посебно тој одстрел да биде полански и точно навремено, без да бидат загрозени и други, бидејќи сега во зоната на заштитното подрачје, жариштето и загрозените подрачја, не е дозволено ово. Значи, овот пред се треба да биде плански, да биде во соработка со институциите. Околу дивите свиња, мислам дека популацијата е зголемена преку 50-60%, и тоа стварно е голем показател, ама не е само дивата свиња, него тука и питомата. Ние имаме собственици кои што се неодговорни, видовме по последните два случаеви со префрвање и ред други работи. Се уште има појава, гледаме на пуштање диви свиња по селото да шетаат, што не може да сватат колкав ризик со тоа права. За жал не се почитуваат препораките од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. На крај нема да бидеме само фармите губитници, него ќе биде губитно што нашиот македонски народ ќе не може да конзумира свежо свинско месо. Дете, се покажа примерот во Виничко Мојанци. Еден што префрлил свињи преку ноќ од едно заразено подрачје во нивниот атар, настрада сите што има буквално по едно свинче колку да се преранат. Колкав е ризикот токму од тие што чуваат по една свиња? Знаеме, сиромаштијата си го прави своето, таа една свиња на нив многу им значи да ја презимат зимата, но какви се сега времињата и на што треба да внимаат? Еве и да сака да чуваат, што можат тие да направат за да, кој е препораката до нив, за да помогнат на целиот систем да не крахи? Нашето свињарство пред се има закан од три страни. Првата страна е болеста на африканската свинска чума, втората страна е поскапување, енормното поскапување на енергенсите, струјата, нафтата и така понатака. И третото е од несоодветниот гледувач. Значи, јас би апелирал пак до Агенцијата за храна и ветерина и Министерството за внатрешни работи да мора да ги зајакнат контролите. Ние дури баравме да има пунктови кај што во одредени делови на Источна Македонија се чуваат повеќе маторици, идат на систем маторици за прасе, да има отворени пунктови да не може да излегуваат од собственото населено место или градот, поточно што се вика. Јас ги разбирам луѓето дека живееме во една голема сиромаштија, поточно времето е таква, инфлација има сегде во светот, мада треба да се солидализират најпрво со нас. Значи, во овој момент не треба да се гледа, пред се е договорено штетата за свињите да биде на многу пристојна цена. Значи, да има пристојна цена за одземен товеник од 80 до 120 кило по 120 денари, што е многу во ред цена без разлика на класата. Исплаќањето е во рок од 2 до 4 недели, така да околу тоа не треба да се касни и имаме надзори двете здруженија. Затоа и пак би апелирал да имаме многу поголема самосвест, што е најбитно во овие моменти. Погледнато од економски аспект, се работи за една гранка која што е едно од најуспешните во нашето земјоделство, со најдобар раст, со огромен бенефит. Но треба ли да сватат дека штитејки ве вас, го штитат целокупното земјоделство? Вие сте и најголеми потрошувачи на добиточна храна. Ако пропадне свињарството, кој ќе го купува тој јачмен, тоа жито и ред други работи што се купуваат од обичните земјоделци кои што викаат, ај, свињарите имаат проблем, ние немаме гајле? Да, за жал оваа година во жетвата имавме превисока цена, што немаше соодност откупната цена на жито со откупната цена на свињата. Се уште немаме земено субвенции, што е уште еден показател, а моментално субвенциите ни требат, и тоа многу ни требат, бидејќи пред да се деси ова што се деси моментално и со чумата и со инфлацијата, субвенциите служа ние да ги модернизираме фармите, да поправиме и да идеме напред. А сега? Сега моментално субвенциите служа да покриеме со храна и најбитно да ја одржиме бројката на
свињите во фармата. Јас пред себе сакал нашиот народ да знае дека ние имаме едни од најмодерните средни големи фарми на цела Европа, не на Балканот, на цела Европа. Донесовме многу убава генетика, австриска, данска, шведска, мислам дека. И по производни резултати сме многу незавидно ниво. Да, и рандеманот на кланичната свиња што се предава, значи во кланица е од 69 до 71%, што не е за поценување. И мислам дека тие што сме на ниво на држава околу 100 професионални комерцијални фарми, мислам дека добар пат имаме зафатено и моментално е битно државата да не заштити од секој поглед. Ние не бараме ништо друго, него ние си го бараме нашето само да продолжиме да произведуваме. За крај на денешната емисија, редовната соработка со Управата за хидрометролошки работи го прашуваме Ангелко Ангелевски за еден пресек за изминатиот месец, додека не идеше емисијата, каде колку дожд наврна, какви се врнежите, со еден фокус и акцент на тиквешијата, каде што многу значајни се колку врнежи наврна во изминатиот период, кога најмалку им требаат. Па за разлика од останатиот дел од Европа, каде што владе вистинска суша, поготово на Пиренејскиот полуостров, на така Шпанија и Португалија, па и италијанскиот дел, па и Франција еден дел, кај нас ситуацијата е сосема поинаква. Значи, невообичаено оваа година, јули месец, август месец, извинувам, па и јули беше релативно влажен. Меѓутоа, август месец скоро на повеќето места имавме надпросечни врнежи, односно само во Берово имаме во границите на просекот, на сите останати места врнежите беа надпросечни. Најмногу дошт наврна во Виница 82 литри на метар квадратен, Охрид 72, Крива Паланка 63, на останатите места меѓу 40 и 55. Додека надпросечни се во Охрид 41 литар повеќе, во Гевгелија 23, во Прилеп 19, Битола 18 и така на така. На сите останати места од 7 до 15 литри повеќе врнежи од просечните. Што на некој начин мислам дека е добре дојдено, поготово за пролетните окопни култури, кои и тутунот како суровина, како култура, затоа што во овој период само тие имаат таква некаква активна вегетација која можеше да ги искористи овие врнежи. Често одите на терен и вршите мерења. Тиквешијата како регион, кога најмалку им требаше дождови, добија многу дожд. Сега имаат проблеми и покаат зрната. Што велат мерења? Последните мерења, извршени вчера, кажуваат дека во моментов ние имаме доволно влага во почвата. Може би повеќе влага од она што е потребно во овој период на зреење на грозјето. Меѓутоа, точно е тоа дека ваквите врнежи во овој период предизвикуваат пукање и автоматски доаѓаме до ситуација за напад на болести и на штетници во овој период, што може да допринесе за намалување на квалитетот. Но сепак мислам дека искуството нивно е сосема доволно и големо за да можат во една ваква ситуација да се справат, иако веќе отпочнува бербата и она што можеше да се види пред винаријата Тиквеш, веќе чекаа тракториски приколици полни со набрано грозје. Меѓутоа, овој период не е период за прскање. Јас се надевам дека ќе преземат некакви мерки за поинтензивно берење на она што е зрело, за да може да се предаде додека не се уништило од нападот на болести. Какви се очекувањата за престојниот период? Дали уште сме под овие облачни маси, циклони? Па, ќе бидеме под ова влијание некаде може би до понеделник. Во сабота треба да имаме некое мало како преодно разветрување, расчистување, меѓутоа во недела повторно ќе имаме во попладените часови во понеделник на повеќето места во републиката според она што го кажуваат синоптичарите, ќе имаме повторно одредени количества на врнежи, не многу големи, меѓутоа овој наплив на овие неповолности, односно на вакви нестабилни ситуации, мислам дека полека се смирува. Во текот на наредната седмица треба да имаме постабилно време, веќе од среда да се расчистува времето, односно да имаме повеќе сонце, меѓутоа температурите ќе бидат некаде до 30 степени Целзиусови, што на некој начин е добро во оваа ситуација сега да се стабилизира малку времето и ова вишок на вода кој го имаме во моментов некаде во почвената влага, практично да се испари, односно да се доведе до ситуација за да може да се контролира на некој начин, да ги контролираат културите, состојбите, барем со количеството на вода.
Како се движат температурите на почвата? Температурите на почвата веќе ваквото со ваквоте, ваквите врнежи практично се разлади малку почвата и истите очекуваме да се движат во текот на наредната седмица во совредности да бидат од 22 до 28 степени Целзиусови. Значи зборуваме оние температури на почвата на 5 см длабочина измерени во 14 часот или по станици Скопје 26, Прилеп 24, Битола 25, Демир Капија 28, Гевгелија 28, Струмица 27, Штип 25, Берово 22 и Крива Паланка 23 степени Целзиусови. Тука некаде е крајот за денешната емисија. Ви благодариме за вниманието. Се гледаме само за 7 дена, а ние ги следиме сите состојби во земјоделството и редовно ќе ви информираме.